Ова е втор референдум од локален карактер во Република Македонија, по оној во Скопје кој се одржа во општина Центар за ГТЦ. И за разлика од тој претходниот, овој е успешен, каде што излезноста очигледно е многу висока, од нешто над 19.000 регистрирани гласачи имаше во 17 часот, според последните податоци што ние ги добивме, над 14.000 гласачи кои излегоа да се изјаснат на овој референдум. Се работи за еден референдум кој очигледно говори за висока политичка култура, за една висока граѓанска свест во оваа општина. Се работи за една убава атмосфера, мирна атмосфера во која се одвиваше референдумот. Сепак, мониторинг тимот на Цивил бележи повеќе помали нерегуларности, сепак помали, меѓутоа, еве да ги наброиме, дел од нив се непознавање на процедурите од страна на избирачките одбори, непознавање воопшто на овој, на референдумското прашање, што значи дека Општинската изборна комисија не ја завршила добро својата задача, односно на време не ги информирала граѓанките и граѓаните за референдумот, за референдумското прашање, за природата на оваа тема, и тоа е една блага опомена за оваа институција, односно до надлежните органи кои би требало да работат на информирање на јавноста, на локалната јавност. Бележиме групно гласање во три случаи и исто така во два случаи бележиме дека УВ ламбата не работела во едно избирачко место на укажување од тимот на Цивил. Таа веднаш се поправи, односно се сменија батериите. Значи, се работи за навистина едноставни работи кои би требало да ги нема кај едно тело како што е избирачкиот одбор. Исто така, можеме да забележиме дека избирачкиот список ја носи старата тешка болка, а тоа е дека дел од граѓанките и граѓаните нема, повторно им се повреди правото на глас и немаа можност да гласаат, да се изјаснат на овој референдум, бидејќи ги немаше на избирачкиот список. Тоа е резултатот од нашето набљудување на денешниот ден овде во општина Гевгелија, во сите делови на општината, вклучувајќи ги и руралните, како што е Миравци и други села. Во моментов нашите екипи се во избирачките места, го следат броењето на гласовите.